Poštovani prisutni, poštovani dugarki socijaldemokratki, poštovani predsadlaki na forumot na ženi, генерален секретар, поранешни председателки на форумот на, на жени. Наистина ми представува чест што можам да се обратам денеска на ова школа за женски активизам, а кажа и председателката, нема до сега активности на кои што не сме биле заедно, не сме се дружиле. А, заради тоа што пред се сметам дека преку ваквите дебати се праќа и пораката за една силна поддршка на женскиот активизам, посебно во, во партиите, бидејќи се од исклучителна важност, ако сакаме да имаме наистина резултати и да имаме успеси. Затоа благодарам и на форумот на жени, на СДСМ, на Прогрес институтот, што заедно успеваат да го одржат ова веќе традиционално собирање преку школата на женски активизам. Форумот на жени на СДСМ е многу важен сегмент од социјалдемократскиот сојуз, заради тоа што придонесот кој што сите членки на СДСМ го даваат во партијата, во развојот на партијата, во креирањето на политиките на партијата, во борбата која што имавме во изминатите години, која што предстои пред нас, е многу, многу значен. И затоа е многу важно и многу мерки, многу политики кои што се важни за жените, меѓутоа не само за жените, току се важни за нашето општество генерално. Имавме можност денеска тие да видат реалност. Меѓутоа, ако не беше посветеноста, ако не беше доследност, ако не беше енергијата која што имаше форумот за на жени, а пред се визијата на, на форумот на жени, верувате дека ниту тие одлуки ќе беа донесени, ниту тие политики ќе бидат имплементирани во македонското општество, како што сега тоа ние го направивме. Заради тоа што ако погледнете историски од 90-та година па до денеска, сите важни, прогресивни одлуки за унапредувањето на правата на половите, би рекол, не само на, на жените, меѓутоа и многу други важни политики во нашата земја ги има направено токму социјалдемократскиот сојуз. Сите пионерски чекори во тој правец се направени од СДСМ или се донесени како политики имплементирани во македонското општество токму од владите на социјалдемократскиот сојуз. И за тоа треба сите ние да бидеме наистина горди. Благодарам за сиот досегашен ангажман кој што го имате како членки на партијата, меѓутоа очекувам дека таа енергија, таа посветеност и нови идеи ќе предстојат и во наредниот период. А, како партија која што сега во моментот ја предводи владата на нашата земја, можеме со гордост да кажеме дека успеавме да се направи еден сериозен исчекор во унапредувањето на родовата еднаквост и да се подобри положбата на жената во нашето општество. Затоа што ние и во 2017-та која формиравме владата и кога настапивме на тие избори 2016-та година за формирането на владата, едно од клучните принципи не беше дека Македонија ќе градиме како општество еднакво за, за сите. И овој принцип не е само од етнички аспект важен, иако мислам дека премногу значење му се придава само на етничкиот аспект дека Македонија е еднаква за, за сите. Еднаквоста во државата мора се погледа во секој еден сегмент, дали е тоа родовата еднаквост, дали е верската еднаквост, дали е политичката, дали е социјалната и така натаму. И ако градиме политики на тие основи, тогаш можеме да кажеме дека сме ја изградиле Македонија како едно општество за, за сите. И мислам дека клучен, многу голем исчекор се направи во сите овие три години и еден од клучни приоритети во натамошниот период на владата ќе биде токму да уште повеќе го продлабочиме тој тие политики на Македонија едно општество за, за сите. Затоа што кога се мисли на, на едно општество, мислиме на 50-50 застапеност во институциите, на жени и на, на мажи, мислиме ние на еднакви примања за идентични работни позиции во, во државата, мислиме на
еднакви шанси кои што ги добиваат сите граѓани, без разлика на тоа дали се мажи или жени, за личниот развој кој што го постигнуваат во македонското општество и така натаму. И навистина сметам дека во првиот мандат на владата на СДСМ направивме низа одлуки политички кои што го покажа ова на дел. Еден би истакнал една од тие вредности, тоа е зголемувањето и воедначувањето на минималната плата во сите дејности. Мислам дека една од важните работи токму од родовата еднаквост, заради тоа што знаете дека токму во тие гранки, трудоинтензивните, текстилот, кожарството, пчеларската индустрија, најголемиот дел од работените се жени. И имаше, би рекол, дискриминација од страна на државата, на општеството во тој период, пред се во времето на режимот, да имаме минимална плата за сите области, освен за овие области. Дури да имаме и просечна плата во кожарската индустрија, која што во тој момент беше некаде околу 4600 денари. Тоа е тотално понижување на оваа популација и затоа едно од стратешките цели беше да направиме изедначување на сите сегменти на минималната плата. И гледате, не пропадна државата за тоа што имаме таква минимална плата, ниту пропада ако мабините за носењето на таквата одлука. Напротив, мислам дека постигнавме поголема мотивираност кај вработените, чувството на еднаквост кај сите граѓани, на крајот и позадоволни собственици на компаниите, заради тоа што и тие постигна многу по-голема ефикасност во работењето. Кога зборуваме за зголемувањето на платите и на изначувањето во одредени области, тука мора да ги споменеме и на платите во социјалната сфера, на воспитувачките, негователките кои што работеа во градинките, а со тоа да се зајакне и финансиската независност на жените. Многу политики креиравме и тие политики продолжуваат и понатаму или се зголемуваат обемот на фондовите кои што ќе ги користи владата, пред се преку неповратни помошти, преку посебни услови за користење полесно на грантови, пред се охрабрувањето на жените од руралните средини да започнуваат собствен бизнес, да креираат и тие работни места, да покажат едноставно дека во многу сегменти може да бидат дури и подобри предприемачи од тоа што се и маши. И усвоивме Истанбулската конвенција и силно сме посветени на заштита и превенција на домашното насилство и секаков вид на насилство врз жените. Знаете дека Истанбулската конвенција предизвика огромно внимание и огромни дебати во државите од обкружувањето. А зошто? Заради тоа што таму на власт се националистите, десничарите, оние кои што имаат поинакви погледи на светот. Ние поминавме многу полесно, заради тоа што тоа се политики кои што ние не само ги креираме, туку сакаме да ги живееме таквите политики. И затоа беа многу полесно да се носат и таквите одлуки и тоа ќе продолжиме да го правиме и по сегашниот мандат, уште посебно тоа што беше во изминатиот период. Посебно сакам да истакнам дека форумот на жени имаше главна улога, важна улога во креирањето на изборната програма на Социјалдемократскиот сојуз, на коалицијата Можеме, програмата со која што ја добивме довербата на граѓаните и програма со која што победивме на изборите. И тоа е многу важно заради тоа што оваа победа на парламентарните избори е после 18 години, после 2002 година. И треба да видиме сите ние горди на сето она што го направивме во тој изминат период и да видиме горди на една јасна визија за тоа што сакаме да правиме, понатаму. Затоа и со право и јас очекувам и раководството на партијата, форумот на жени да даде и реален придонес во реализација на овие
мерки, на политики, кои што ќе значат унапредување на статусот на жена, квалитетот на животот на сите граѓани на нашата земја. Исто така, сметам дека ако добро ја познаваме решителноста, посветеноста на членките на форумот на жените, на членките на Социјалдемократскиот сојуз, јас немам апсолутно сомнеж дека заедно можеме да ги оствариме сите овие цели кои што ги имаме, а воедно во текот на мандатот да имаме и нови идеи кои што ќе произлезат од тековните менувања на обществените текови во Македонија, во окружувањето и во светот. И тоа ќе натера сите нас може би да размислуваме и за нови политики, нови мерки кои што ќе значат и нови исчекори. Пред нас стојат многу големи предизвици, кои што пред се поврзани со ова светска пандемија, со коронавирусот, со коронакризата, затоа што тука директно има негативно влијание врз економијата, а тоа ќе има секако негативно влијание врз целиот обществен живот. Ние направивме многу во изминатиот период како влада во санирањето на тие последици, на тие штети, и резултатите се одлични во тој поглед. Не дозволивме да изгубиме ниту работни места, најмалку во целиот регион. Не дозволивме да се затворат компаниите. Не дозволивме да ги промениме условите за водење на бизнис во државата. Туку напротив, имаме услови кои што сега би кажал дека се може би едни од најдобрите во обкружувањето и пошироко. Заради тоа што пред некој ден разговарав со германската амбасадорка, која што ми информираше дека сите германски инвеститори остануваат до крај посветени и ангажирани овде во работењето, и дека многу од нив размислуваат сега да инвестираат во Македонија, заради тоа што навистина условите во ова постковид криза се навистина добри за компаниите. Ние мораме да бидеме мудри во носењето на одлуки, како влада говори. Да бидеме мудри за да условите ги креираме и создаваме што е можно повеќе инвестиции, што е можно повеќе работни места. Може би некогаш и во јавноста ќе ни се чини дека носиме одлуки кои што се недоволни за државата и така натаму, меѓутоа преку таквите одлуки навистина се креира добра бизнес клима. Тоа се такви храбри одлуки кои што на прв чекор мислиме сите ние дека нема да дадат добри резултати, на крајот испаѓа дека тие одлуки биле многу исправни. Имавме такви низана одлуки во период на ова влада која што ја предводев јас. Јас сум навистина горд што одолеавме на многу притисоци од сите аспекти, од бизнес заедницата и така натаму, и останавме доследни на нашите цели што треба да ги постигнеме, и тоа даде на крајот резултати. Сметам дека посебно младите жените треба да бидат во фокусот на вниманието на политиките на оваа социјалдемократска влада на Македонија. Пред се во поддршката на отворенето на собствените бизниси и мотивацијата на жените за предприемништво. И тоа е едно од цели што си го зададовме како политика во програмата, и таа треба да ја реализираме, и таа треба да биде сега ефектуирана, да даде добри резултати. Исто така, мораме да ги заштитиме нашите возрастни сограѓанки, да покажеме една сериозна грижа и за оние работнички кои што се над 60 години. Затоа, една од политиките е да направиме одлука со која што тие би работели по 6 часа дневно. И на тој начин и тука да ја покажеме дека Македонија е едно општество за сите. Не треба да се насочиме само кон едната или втората возрастна категорија, туку да креираме политики кои што ќе бидат за доброто на сите. Корона кризата ни покажа колку е важно здравјето. И од тоа аспект мислам дека треба тие политики кои што ќе значат заштита на сите повозрастни наши сограѓанки да бидат приоритет, заради тоа што здравјето нема цена за сите нас.
Оваа заложба за еднаквоста во водењето и креирањето на, на политиките не сме во ниту еден момент само да биде заложба која што имаме на хартија. Ние покажаме многу во изминатиот период. Кажал многу во последните три години како власт дека тие заложби ги поточуваме во, во одлуки. Дури тогаш кога не ги преточуваме во одлуки, нашите заложби ги остваруваме преку креирање на наши партиски политики. Тоа беа изборните листи за парламентарните избори оваа година. Вчера читав една статистика во која што покажува дека се зголемил бројот на жените во Македонското собрание и дека се уште не е на доволно ниво. Меѓутоа, некаде околу 5% изголемување на бројот на жени се должи токму на Социјалдемократскиот сојуз и на никој друг. Заради тоа што ниту една од политичките партии во парламентот не направи никаков исчекор за да зголеми број на, на жени во парламентот. И тоа го направи Социјалдемократскиот сојуз. И ќе видите дека и низ ресорите, таму каде што раководат министриот Социјалдемократскиот сојуз, имаме зголемување на женската популација во делот на, на вработените. Јас имам некаде околу 5,5% изголемување на бројот на жени униформирани полицајци за изминатите 3 години. И тоа е најголем процент што се случил во македонската полиција за да имаме такво, такво зголемување. Тоа е пред се заради сензитивността на луѓето кои што се на позиции за да ги оствариме овие цели реално, не само да бидат наши заложби на, на хартија. Имаме заложба дека и голем дел од жените треба да бидат и на извршните позиции. Тоа треба да го следиме во натамошниот период, да имаме одлуки по кои што жените би рекол ќе се мотивираат многу повеќе за да дојдат на одредени извршни позиции, заради тоа што навистина се покажува дека таму каде што имаме квалитетни кадри, жените тие имаат и многу добри резултати во раководење. Сметам дека клучната работа која што треба да ја правиме, а тоа е во пресред на, на локалните избори. Ние имаме веќе помалку од година и пол до одржувањето на локалните избори и тука и форумот на жени и сите ние треба да направиме што е можно поголемо охрабрување на жените да бидат кандидати за градоначалници на, на тие локални избори. Мислам дека од многу причини, дали е тоа заради доминацијата на мажите во општинските организации, дали е заради некаков психолошки притисок кој што се прави дека не можат жените да се изборат на такви избори во кои што на мнозински принцип ќе се дојде до победа и така натаму. Ама, изборите во 2017 година тотално го демантираат овој начин на, на размислување. Имавме 5 кандидатки за жени, имаме 5 градоначалнички. Тоа покажува дека можеме тоа да го направиме. Некои смета и во тој период дека посебно руралните средини се по-конзервативни и нема да можеме да успееме со кандидати жени. Ние успеавме токму во повеќето од руралните општини. Па не, Могила е еден од, од примерите како рурална општина. Старо Новоричино е една од таквите општини. Каменица, Парачиново, еве и Битола, како една од големите општини. Значи, секојаш кога се има само доверба и кога сите заедно застануваме зад таквите политики, може да постигнеме и, и многу добри резултати. Пред нас е навистина период во кој што ние мора да покажеме дека правиме позитивна трансформација на, на нашата земја. И ако првиот мандат направивме се за да ги решиме сите тешки прашања, проблеми кои што ги имаме, да ги отвориме перспективите на државата, да ги, ја интегрираме државата, да ги остариме националните интереси, тоа беше одлична визија, меѓутоа и храброст на претставот Заев, што не предводеше во тие сите, сите битки. Сега имаме состојба во која што ние ќе мораме да ја добиеме битката на домашен план. А оваа битка на домашен план, верувајте дека е најважната за да можеме државата да оди напред.
развој на економијата, нови работни места, повеќе мотивирани луѓе да останат внатре во државата, јакнењето на капацитетот на институциите, враќањето на вербата во институциите на државата, тоа е најважната работа. Верувајте дека колку значи доверба на граѓаните во институциите, најдобро може да ви покаже и ни покажува оваа ковид криза која што еве 7-8 месеци веќе тука. Тоа лично го почувствувам како председател на владата. Колку значи да имате институции во кои што ќе веруваат граѓани. Затоа што ако не се работи на верба на институциите и ако имате криза во која што се ствара психоза кај граѓаните, многу тешко може да се менажираат таквите кризи. Ние напротив покажавме дека ни функционираат институциите, дека сме имале правилни политики кои што сме вложувале во одредени институции, во човечките ресурси, и тоа создаде навистина многу поинаква перцепција и кај граѓаните во овој дел. И затоа треба да продолжиме во таа насока. Никогаш не е доволно да ги јакнете капацитетите, да се јакне интегритетот на луѓето кои што работат во институциите, да се избориме со криминалот и корупцијата. Тоа е најважната работа. Ако тоа не го направиме, сите други работи ни паѓаат во вода. И затоа е важно да се вложиме сите ние заедно. Без разлика. Кој од која позиција настапува, кој каде работи, каде го дава својот придонес, мораме да работиме максимално, одговорно и посветено, за да го подобриме квалитетот на животот на граѓаните, со тоа го подобруваме квалитетот на животот и наш. Меѓутоа и да оправдаме довербата која што ни ја дадоа граѓаните, шансата која што ни ја дадоа, и да покажеме дека оваа наша социјалдемократска опција е таа која што ја нуди перспективата за државата. Значи да ја вратиме и вербата во тоа што ние го работиме, за кое што се бориме. Затоа ве повикувам и сите вас како членки на форумот на жените, активно да се вклучите од најниската форма на организација на партијата, од местните одбори па до највисоките органи на партијата, во сите институции, да направиме се за да она за кое што разговараме, она за кое што се залагаме, она што го креираме и преку разни форуми внатре во партијата да стане реално, са Македонија да ја видиме како држава напредна, економски просперитетна, и да бидеме горди дека токму ние сме тие кои што ги направиме тие вистински исчекори во вистинско време за нашата земја, Република Северна Македонија. Благодарам на сите.